Трката во вториот круг за Тетово ќе биде жестока бидејќи во игра остануваат актуелната градоначалничка Теута Арифи од Дуи и Билјалка Сами, председател на Движење Беса. Во првиот круг Арифи освои 11.138 гласови, а Касами 10.496. Станува збор за разлика од 642 гласа. Уште синоќа некои политички субјекти излегоа со став околу тоа кого ќе поддржат. Коалицијата Алијанса за албанците Алтернатива во Тетово успеа да освои 6165 гласови, кои може да бидат одлучувачки во вториот круг. Елмија Зири од Алијанса во Клик Плюс рече дека опозицијската коалиција е подготвена да даде поддршка за Билјалка Сами. Натурешт, Алијанса по Шифтар, да Алтернатива, си блок опозитар, не јеми дгатшем ќе та прокрахим Билјалка Самин në komunën e Tetovës. Hajde për hajde. Po, është Bilal Kasami, a i cili ka mbet në garë. Dhe u mendoj që Bilal Kasami, aq më tepër që është kryetar partije, e ka hapësirën për ta bë veprimin dhe për të kërku për krahje, sepse Bilal Kasami është në garë. Ashtu si që kërkuam të gjithë ne për krahje në rundin i parë. Në rrethonat e krijuara, kur kanë mbet vetëm nga dy kandidat, tash është e natyrshme dhe është e logjikshme që Bilal Kasami të hap rrugën dhe të kërkon përkrahje. Но со ова не се согласува Алтернатива. Портпаролот Орхан Муртезани синоќа јасно стави до знаење дека неговата партија нема да го поддржи Касами во Тетово. Почитуван Фатмир, ќе искористам приликата да кажам дека Алтернатива не го поддржува Билал Касами во Тетово. Денеска преку СМС комуникација членот на централното раководство на партијата Зекирија Ибрахими рече дека нема што да се каже по она што синоќа го изјавил Орхан Муртезани. Став по ова прашање побарав ми од друг член на Алтернатива Скендер Џепизејти. За можни соработки и поддршка во вториот круг треба да одлучат надлежните органи на двете партии, но она што е важно е дека сите зла кон албанците во Северна Македонија се резултат на лошото менаџирање на централната и локалната власт од страна на ДУИ, затоа што поскоро си замине ова зло од албанските населени места, толку подобро за албанците. Но кого ќе поддржи Заево Тетово? Оваа партија во Тетово освои 2373, а ДПА 3840 гласови. Го прашавме лидерот на социјалдемократите Зоран Заев за кој кандидат ќе дадат поддршка во вториот круг, но не добивме повратен одговор. Арјанит Ходжа од Беса очекува СДСМ да остави самите граѓани да одлучат за кого ќе гласаат. Арбар Адеми од ДУИ пак вели дека СДСМ нема многу гласови за да направи некаква разлика за победа. Mja 500 vota më duket kandidati LSDM-s i ka marrë në Tetov, pra nuk po flasim për një volum të madh votash dhe ka do anojnë ato vota, do të bëhet një diferencë. Инаку уште во јули Ахмети и Заев договорија коалиција за локалните избори. Двајцата владени партнери постигнаа договор нивните партии да соработуваат и да си дадат меѓусебна поддршка во одредени општини во првиот, а во други општини во вториот круг. Дел од оваа коалиција уште од парламентарните избори и Движењето Беса. Останува да видиме каков пазар ќе биде направен меѓу партиите во однос на гласовите.